Благодарам. Се работи за законот за изменување и дополнување на Законот за работни односи, односно лицата кои остваруваат права од работен однос врз основа на одлуките за избор или именување од надлежен орган, во согласност со законите што ги утврдуваат нивните права и обврски кои произлегуваат од вршењето на функцијата, да имаат право да побараат да продолжат со вршење на функцијата и по исполнување на условите за старосна пензија, односно не повеќе од 67 години. Тука се работи пред се за дел од судството и обвинителството, по насока на анализата на Европската Унија, на извештаите, дека правдата во Македонија и бројот на решени случаи се помали, а во следниот период од 3 години повеќе од 40 судии одат во пензија, таа е редовна пензија. Ако се земе фактот дека во изминатиот период во ова собрание имавме жестока дискусија на оваа тема, и ако се земе фактот дека пораката која што ни беше пратена преку непроизводство на кадри во Академијата за судии и обвинители изминатите години, односно да бидам поточен, некаде околу 200 кадри за судии и обвинители не поминаа низ Академијата, и се прати пораката дека судството или ќе биде по нивно, како до сега, па ќе бидат таму вклучени чиче, вујче, бате, или нема да има судство, оставија власт и си отидоа, сметајќи дека во државата нема да има судство и дека ќе продолжи да нема во Крушево, во Битола, во Берово, се извинувам, и во други градови судии, да нема обвинители. Со ова законско решение, покрај паралелната решавање и реформи во судско-обвинителскиот систем, дел од овие судии, кои што сакаат, ќе останат на своите работни места и обвинители, затоа што предметите едноставно мора да течат. Благодарам.